Благодарам, претседателе. Почитувани колеги пратеници, почитуван претставник од Министерство за труд и социјална политика, со овој предлог закон за изменување и дополнување на Законот за инспекција на труд по скратена постапка, разгледувајќи го, видов дека се врши усогласување на Законот за прекршоци во однос на висината на глобата, што е за поздравување, и во однос на институтот порамнување. Исто така, институтот опомена како инспекциска мерка се заменува со мерката едукација. Тие се промените. По овој закон имам и некои забелешки. Со измените во член 3 останува да стои само што треба да има завршено инспекторот. И наредени се правен, машински, градежен, архитектонски, електро, технолошки факултет или факултет за заштита при работа. Но понатаму во овој член се брише речиси целиот член 8, во кој се вели дека инспекторот треба да е државјанин на Република Македонија, да има 5 години работно искуство, да има психолошки тест и тест за интеграција, да е полнолетно и така натаму. Сега, кога сето ова е избришано, не ми е јасно кои услови треба да ги исполнува инспекторот и зошто овие критериуми сите се избришани од стариот член 8. Благодарам.